затоа што луѓето со физички недостатоци или со хендикеп би имале било какви пониски очекувања од животот отколку било кој друг. Приказната почна во 2009 година, во август, со првото патување до Ница, до Франција, и понатаму продолжи и на другите континенти. Значи, до сега имам поминато вкупно четири, на Јужна Америка, Азија, Северна Америка и се надевам приказната ќе продолжи на останатите два континенти наскоро. Си ги осетив способностите, знаев од порано колку можам да возам. Ако порано можев да возам со 100%, сега сватив дека можам со 60%. Порано можев по 200 километри на ден, сега можам по 120. Со една протеза и со проблеми на другата и со 30 кила на товар на точекот е огромен физички напор. Не е само проблемот во парите, проблемот е некогаш и програма. Значи, како на некој кој ќе му се случи некој таков проблем, која е таа програма? Социјалното во Македонија не функционира. Здравствените институции, океј, ќе се погрижат за тебе колку што може, ама после останува тоа на човечкото. Значи, обично луѓето остануваат на нивната фамилија и на нивните најблиски. Хендикеп е се што не можеш да го правиш кога си во топ форма. Кај нас сѐ уште има традиција тие што се болни да се трегаат на страна, да е срамота да се покажуваат, едно дете било родено вака или онака. Ја мислам дека е време да се смени тоа и работиме на тоа.